по неговата благодат, човеколюбие, постојано, сега и секогаш и во вековите на вековите. Слава ти, Христе Боже, надеж наша, слава ти. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Амин. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Высокопреосвященнейший владыко Серафим, благослови. Кој беше роден во пештера и положен во јасли, заради нас и нашето спасение, Христос, вистинскиот Бог наш, по молитвите на Пречистата и Пренепорочна Мајка Негова и на сите светители да не помилува и спаси како добар и човеколюбец. Амин. Браќа и сестри, пред конечниот отпуст, сакам да ви кажам уште два збора. Денеска службата почнуваме порано. И утрената и литургијата. Кога почнувавме литургија во 8 сатот, ни 30 души немаше во црквата. Сега, фала му на Бога, е преполна црквата. Така и треба. Меѓутоа, кога го читавме посланието од архиепископот, немаше ни 50 души во црквата. Што сакам да кажам? Денес е Божиќ. Традиционално и многу е добро тоа што во Крушево почнува порано службата за Божиќ. Зашто вчера го викавме Бадник, а Бадник доаѓа од зборот бдеење. За Велигден ич не спиеме, а за Божиќ многу малку ќе дребниме. И ќе дојдеме порано во црквата. Тоа го кажувам за благословот да го понесиме. Значи, кој доаѓа рано во црквата, го понесува благословот на целата служба. Некој ми вели: „Владико, запамтив кога ми кажуваше дека ако не дојдам на почетокот на литургијата, е исто како да сум го испуштил возот на железничка станица. Возот тргнал, трча и после не може да го стигнеш возот.“ Истото се случува и со службата Божја, ако почна, а денеска почнува порано, и фала му на Бога што е така. Зашто како да не остави на спиење, да спиеме на денешен ден, кога големото спасение за нас се случува денес, а ние да го преспиеме денот. Не зборувам воопшто за оние кои не доаѓаат во црква. Тие го преспиваат овој најважен ден. Меѓутоа, ние кои сме во црква, не значи дека не сум задоволен со тоа што ја полниме црквата. Меѓутоа, уште тоа да се случува порано на Божиќ. На Божиќ ја почнуваме порано службата, во 6 сатот утренат, а јас доаѓам од Битола, пазите, уште не е ни разденето. Овде ќе дојдам скоро да не е разденето. Или тогаш се разденува. А вие тука сте и доаѓате во 9 сатот во црква. Да доаѓате порано, тоа значи едно не нетрпение, туку една ревност, дека не можете без службата. Не ве фаќа сон во овој ден, затоа што е голем ден, преголем ден е за да го преспиеме. По молитвите на светите отци наши, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуј не.